Дене с неколку компании ги обработуваат алгите од езерото Кламат на различни методи. Ние посетивме една од компаниите која користи нежна, односно безволна технологија за обработка со која алгите на ниеден начин не се повредуваат. Јас сум Широн Транки и сум председател на Рашер Ентерпрайз, произведувач на алгите од езерото Кламат. Обработуваме алги од езерото и водопадите во Кламат во Орегон. Тие беа истражувани во нивниот развој во изминативе 12 години. Испробувавме различни начини за обработка, но сметаме дека ова до кое дојдовме денеска за нас е најлесниот и најсоодветниот начин на обработка. Исто така, тоа е најбезбеден за водниот свет во езерото, бидејќи ние не земаме ништо друго од езерото освен алги. Сметаме дека со отстранување на алгите, кое ние всушност го правиме, само и помагаме на средината во езерото. Отстранувањето на алгите дозволува рибите да имаат повеќе кислород во езерото. Ги снабдуваме аквасорси Велика Британија веќе 2 години. И една од работите што би сакале да ви ја кажеме е дека нам ни е многу важно на луѓето кои ги користат производите на аквасорс да им овозможиме производи со висок квалитет. Алгите ги обработуваме единствено кога се во својот најголем цуд, преку ден, на дневна светлина, кога сонцето ги фотосинтетизира алгите. Сметаме дека ова е најдобриот начин на обработка на алги. Како за вас би добиле алги со висок квалитет? Езерото Кламат, нахрането со мешавина од ладни планински потоци, топли извори и бистри реки, делува како природен извор за вулканската почва, богата со минерали со илјадници години. А покривката, богата со нутрити, скоро 60 стапки длабока, ја покрива површината на езерото, обезбедувајќи им одлични услови на алгите. Јас сум доктор Вилиам Бери и сум професор по биологија на Институтот за јавно здравство. Специализирав за езерски алги и на оваа проблематика работам со децени. Задоволство ми е да ви кажам за овие видови кои растат тука во езерото Кламат. Единственоста на овие видови не е во географска смисла. Тоа е нешто што го нарекуваме космополитизам и може да се најде било каде. Како и да е, тие се ногеат тука во огромни количини. И прашањето е, како тоа ги има тука во изобилство секогаш и во секоја сезона на располагање за обработка. Тоа е поради особеността на самото езеро. Но се поставува прашањето, зошто би бил некој заинтересиран токму за овие алги? Повеќето минерали што се најдени во вегетацијата ни селиот свет се најдени тука, во овие посебни видови алги. Тука добивме широк избор на минерали плюс пигменти. Втора работа на која би сакал да се фокусирам е протеинот.
Овие видови содржат околу 50 до 68% протеини, по единица мерка во една алга. Сметам дека многу луѓе го земаат овој вид протеин, а ова е протеин кој едноставно систематски ги распоредува сите суштински и несуштински аминоациди кои се присутни. Во методот на сушење на алгите, особено е важно да се сочува богатството на нутрити кои го содржат. Ни беше кажано дека најдобриот метод досега развиен е сушењето на чист, односно свеж воздух, во споредба со методот на сушење со замрзнување. Ако ги разгледаме алгите сушени со метод на замрзнување, ќе видиме дека се тие тотално умртвени и нема дефиниција за тоа. Не можете да кажете што е тоа. Не можете ни вие лаички, а ниту пак специјалист по алги, не би знаел да каже како тие изгледаат. Како и да е, ако земете алги сушени по методот на сушење на свеж воздух и ги погледнете под микроскоп, ќе видите дека тие не се умртвени, дека нивната морфологија не е променета. Нивната анатомија и морфологија е токму онаква каква што би требало да биде. Патот што производите на аквасорс треба да го поминат од Орегон пред да стигнат во Европа, изгледа на она што ние го нарекуваме магична кула на мистеријата, испречена во средината на непознатото во Јута. Во оваа кула, фамилијата на пронаоѓачот Роуз Лебарон ги суши алгите на посебен начин, кој трае 3 секунди, а кој користи температура од 90 фаренхајдови степени. Јас сум Вин Лебарон. Јас сум најстариот од 8-те браќа и 4-те сестри на Лебарон фамилијата. Нашата фамилија разви, како што ние тоа го нарекуваме, нискотемпературен биокоплинг процес на сушење, за некој познат како сушење на свеж воздух. Сфативме дека мораме да ја задржиме температурата ниско, до температура на која растенијата и животните можат да преживеат, бидејќи ги користиме за да ги вклучиме во квалитетот на производот. А квалитетот на нашите производи, како што се лабораториските анализи, тестови и студии, покажа дека е тешко да се победи. Би сакале да ви покажеме како сето тоа функционира, но во интерес е да се заштити под таен формат, се додека не се развие откритието и не му се даде на светот. Try to protect it under a trade secret format until we can develop it and eventually patent it and give it to the world. Нашиот пат продолжува за Камбет, Аризона, близу границата на Јута, каде фамилијата Лебарон гради нова фабрика за сушење со поголем капацитет, како би се задоволила зголемената побарувачка за алги. Thank you.
And the prophet says, "Hail, I'm building a new site that's even above my technology. I've been looking at over the hills, the new quality of the grind method by using even less, the less high temperatures. In other words, we'll build a grind with degrees of 50 degree temperatures. And we'll do it in a way that's more cost effective, so we can have better foods at lower cost for human consumption. It's one of the reasons I did this, is I've wanted to live longer, to reap some of my fruits of my own discoveries and other things." Бевме љубопитни дали алгите навистина им помагаат на луѓето да живеат подолго и во подобро здравје. Ја поминавме Аризона за да го посетиме дрвото на животот, кое се наоѓа во центар сместена во планинската област близу градот Патапонија. Ова е царството на доктор Габриел Казенс, автор на книгите за свесна исхрана. 54-годишниот доктор користи нутрити, нутриопатија, хомеопатија и акупунктура. Откако во раните 80-ти ги откри алгите како храна, доктор Казенс стекна огромно количество искуство за нивните бенефиции. Јас работам во градината. Нашата задача тука во центарот е да се фокусираме на тоа како луѓето да го збогатат својот потенцијал во целост, својот духовен, физички и ментален потенцијал, како тие да живеат посрекно и послободно. Се почнува тука, во градината. И аз би сакал тоа да ви го објаснам. Метафората со дрво на животот има врска со поврзувањето на земјата, воздухот, водата и сонцето, почвата. Оваа почва тука е многу специфична. Вона е содржана многу енергија, истото тоа е поврзано и со гранките на дрвото кои се вигнуваат кон облаците. Алгите од езерото Кламат се многу голем извор на оваа електронска енергија, бидејќи тие се надвор од езерото и ги абсорбираат овие електрони. Кога ние ги внесуваме овие електрони во нашиот систем, ова е назначено во мојата книга Духовното во нитритите и диетата виножито, тие го организираат нашиот систем во смисла на надополнување на процесот на старење. Открив уште една работа која синозелените алги ја прават доста убедливо, а тоа е да се активира мозокот, може би не цели 100%, но добри 70-80-90% од времето. Она што јас многу често им го велам на луѓето е дека алгата е енергија за мозокот. Затоа им ја препорачувам на многумина кои се депресивни. Таа почнува да го активира мисловниот процес во мозокот. Така мозокот почнува да функционира подобро, а депресијата ја снемува. Ова се некои од доблестите на синозелените алги. Хипобайсинија, кај ендокрини пореметувања, чувство за добра состојба, чувство за креативност, за подобро ментално фокусирање. И сето тоа ни доаѓа од сонцето, трансформирано во алгите кои аквасорс вегиово сможува. Од планините и езерата во Орегон, Јута и Аризона, го следевме патот на алгите до Европа. И додека се зголемува бројот на оние кои бараат од оваа екзотична храна, ние во Шкотска ја најдовме доктор Кристина, познат нутриционист и член на Кралското друштво на географи, специализирала за советување и планирање на храната за експедиции. Специализирав на дизајнирање на храна за